финансиските средства за по основниот проект за водносебен систем во село Љуботен изнесува, значи вкупниот износ изнесува 921.000 денари, а за проектот за реконструкција на села на улици во село Драгово изнесува 3.600.000 денари. Значи по повикот за село Љуботен општината учествува со 50% од средствата кофинансирање, а бирото со 50%, додека за улички во село Драгоево, реконструкција на улици во село Драгоево на 6 улици учеството на општината ќе со 20%. Тоа е согласно условите за објавениот повикот бирото за регионален развој.